проектниот предлог на јавната установа Национален парк Галичица во целост беше насочен кон подобрување на ефикасноста на управувањето со заштитеното подрачје. Предвидовме мерки и активности со кои од една страна се зајакна установата материјално-технички, од друга страна се работеше на подигнување на персоналниот капацитет за подобрување на управувањето со Националниот парк Галичица. Во рамките на нашиот проект имаше главно три компоненти. Извршивме ревизија на програмата за долгорочен мониторинг на биолошката разновидност. Потоа едната компонента беше насочена кон подигнување на јавната свест за потребата од заштита на природа. Се реновира едукативна патека во близина на информативниот центар Националниот парк Галичица во Охрид, но исто така за тој простор се подготви проектната документација за оформување на арборетум на автохтоната дендрофлора на паркот. И третата компонента беше враќање на европскиот елен, односно реинтродукција на европскиот елен во Националниот парк Галичица, за да се обезбеди активно управување со високопланинските пасишта зафатени од процесот на сукцесија. Во рамките на проектот се вршеше обука на вработените за подобрување на управувањето, но исто така и ангажиравме двајца млади биолози и еден млад кадар за комуникација со јавност, со што дополнително се подигна персоналниот капацитет на јавната установа. Најголем бенефит од спроведувањето на проектот е промена на пристапот во работењето со паркот, односно управувањето со клучните вредности на паркот, со зголемување на техничките капацитети за реализација на активности кои се директно насочени кон заштита на и зачувување на клучните вредности на паркот.